Недостигот на паркинг простори и сообраќајната гужва стануваат еден од главните проблеми со кои се соочуваат граѓаните. Од локалната самоуправа вела дека сериозно се размислува за изнаоѓање на идеално решение. Според градоначалникот, изградба на катна гаража е еден од приоритетите преку кој ќе се реши проблемот со паркирањето на моторните возила, но потребно е добро да се испланира тој проект. Почнеме проект со катна гаража, меѓутоа е многу карактеристично дека, например, за 900 квадрата простор може да се обезбеди само за 33 возила паркирање. Значи мора да размислуваме за нешто поголемо, каде што би ги задоволиле потребите. Во моментот сме на изнаоѓање на идеална локација, кај што нема да го закушиме и центарот, кај што нема да го уништиме и ликот на градот, него токму онаму кај што можеме да направиме, барем да имаме повеќе од 50 возила паркинг простор. Во изминатиот период општината направи неколку паркинг простори, но очигледно е дека тие не се доволни. Затоа надлежните велат дека ќе продолжи таквата динамика и во наредниот период ќе се адаптираат неколку површини во градот за паркирање. Ќе правиме уште еден паркинг простор во близината на улицата Благој Ѓорев, во наредниот период околу гимназијата. Многу скоро ќе почнеме тој паркинг простор и неколку помали како што направивме за по 10 на 15 до 20 возила пред зградите. Анализите покажуваат дека најкритично е во центарот на градот. Во периодот помеѓу 8 часот наутро и 16 часот попладне, речиси е невозможно да се пронајде место за паркинг. Една од идеите која во наредните години ќе се разгледува е воведување на зонско паркирање. Обилните врнежи од дожд кои во изминатите 24 часа ја зафатија Македонија засега не предизвикуваат проблеми. Според податоците од Управата за хидрометеоролошки работи, најмногу дожд наврна во југоистокот од државата. Водојран и Гевгелија се измерени над 40 литри на метар квадратен. Во Велешкиот регион, Управата за хидрометеорологија не објавува податоци за количеството врнежи. Најблиската мерна станица се наоѓа во Ѓуриште и според тамошните мерни инструменти, на тој реон се регистрирани 20 литри на квадратен метар. Според прогнозите на синоптичарите, врнежливото време ќе продолжи и во следните неколку денови. Единствено утре се очекува стабилизација, кога во текот на целиот ден ќе преовладува променливо облачно време со кратки сончеви периоди. Прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи предвидува дека во деновите од викендот Македонија повторно ќе се најде под влијание на нов влажен бран. Наместа врнежите од дожд ќе бидат обилни и се очекува да наврнат и над 30 литри на метар квадратен. Инаку врнежите од дожд го зголемија водостојот на реките. Мерните инструменти на Управата за хидрометеорологија покажуваат дека реката Вардар во изминатите неколку денови има водостој повисок за 40 на сантиметри. Така утринава реката низ Велес минувала со водостој од близу 140 сантиметри. Од ДУХМР додаваат дека и во доцните вечерни часови водениот бран на реките ќе се префрли во долниот тек од сливните подрачја. Поради ова се очекува и нивно излевање. Хидрометеоролозите прогнозираат оти во Велешко опасност од излевање има само за реката Пчиња. Шампионот обединува насмевка, живот и едукација. Ова е мотото на кампањата за безбедност во сообраќајот која се реализира низ државата. Младите од основните училишта ги едуцира двократниот европски првак во автомобилизам Игор Стефановски Иџе. Неговото присуство во спортската сала Гемиџи денеска побуди голем интерес. Едната трибина беше речиси целосно исполнета. Младите ги слушаа советите од Иџе. Она брзо возење да го докажувам онаму каде што е потребно на тркачките патеки, но сепак во сообраќајот, во редовниот сообраќајот апсолутно ги почитувам сите правила и така треба да биде и за останатите членови во сообраќајот. Најдобриот македонски автомобилист апелираше до младите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Да се почитуваат, уште еднаш ќе кажам, да сообраќајните знаци, бидејќи со секое почитување на секој сообраќајен знак, на прилагодување на брзината, верувам дека нема да има никакви последици по самите учесници. Во кампањата за безбедност денеска се вклучи и општина Велес. Градоначалникот вели дека локалната самоуправа многу вложува на ова поле. Честопати се размислува за реализација на проекти со кои се намалува брзината на движење по градските улици. Ние дека како општина Велес вложуваме изминативе неколку години големи напори околу средувањето на сообраќајниците во градот,
околу средување со кружни текови, успорување на брзото возење, бидејќи секогаш кога се брза не се стасува на целта. Автомобилот во кој Иџа ги освои двете европски титули во категоријата ридски патеки денеска беше изложен пред спортската сала. Посетителите се фотографираа, но и на симулатор можеа да видат како изгледа една трка. Професионален тркачки симулатор каде што сите што се љубители на брзото возење ќе може да видат како изгледа тоа со овој тркачки автомобил на една виртуелна тркачка патека. Како дел од кампањата, денеска беа пренесени и животни искуства од граѓани кои поради сообраќајни несреќи изгубиле многу во нивните животи. Секцијата на Црвениот крст изведе показна вежба како да се реагира при такви ситуации. Повеќе од 10 милиони денари се инвестирани минатата година во проекти за енергетска ефикасност во Велес. Поставување термофасади, ПВЦ прозорци, замена на покривни конструкции се дел од реализираните активности за заштеда на енергијата. Според годишниот извештај на локалната самоуправа за енергетска ефикасност, во 2015 спроведени се 9 проекти. Нивната вредност изнесува скоро 180.000 евра. Најмногу пари се инвестирани во училиштата Благој Кирков и Джинот. Овде се заменија парните котли, а градежни работи се реализираа и во тоалетите. За оваа намена беа инвестирани над 4 милиони денари. Со сума од над 50.000 евра се финансирало и јавното осветлување во градот. Парите се трошеле за тековно одржување и проширување на уличната мрежа за осветлување. Минатата година општината инвестирала и во подобрување на енергетската ефикасност на училиштата во руралните средини. Нови покривни конструкции и ПВЦ прозорци се поставени на училишните згради во Клуковец и Чолошево. Преку проект за енергетска ефикасност подобрени се условите за работа и на градската депонија. Потребите од електрична енергија се задоволуваат со фотонапонска сончева централа. Таа обезбедува струја за осветлување на просторот и машинската постројка за пресување на отпадот од пластика. Од локалната самоуправа велат дека проектите за заштеда на енергија ќе продолжат и во следниот период. Во тек е изработка на програма за енергетска ефикасност која е предвидено да се реализира во следните 2 години.